samo... Može, ajde. Na ovaj čekor, zajedno sa to što podnesemo inicijativa na peti za promjena na postojećkoj zakon vo Sobranijeto i bi sakal ušte jednoš da dadam благодарност, голема благодарност да укажем на луѓе на граѓаните овде, да им се извина, што им го попречуваме патот по кој што се навикнат и да одат. И се ги молиме за разбирање. Исто така, благодарност до политичките партии, до луѓето од што не посетуваат и што се интересират за нашето здравје и повторно потенцирани дека ова не е политичка организација. Ние не сме политички инволвирани и нема да бидеме политички инволвирани. Добараме она што е наше од почетокот до крајот самостојно како координативно тело на отпуштени професионални војници. Ви благодарам.